Локалната самоуправа на општина Зрновци започна со реализација на планските активности за изградба на плоштадот во населбата, кој ќе се протега на површина од 1650 метри и ќе го користат граѓаните на Зрновци и општината. Урбанистичкото решение предлага можност за собир на граѓаните, како и реализирање на повеќе културно-уметнички активности и собири. Започнавме со изградба на плоштад во Зрновци. Овој плоштад ќе биде централен простор за собирање на луѓето. А неговата примарна функција ќе биде за разонода и релаксација на луѓето, на граѓаните на општина Зрновци, а неговата секундарна функција ќе биде за разни културно-уметнички, верски, политички и разни други случувања. А на овој плоштад ќе биде изградена фонтана, која што освен декоративна улога ќе има и неколку чешмички за пиење на вода, ќе бидат поставени голем број на лед светилки, кои што во последно време, значи, се широко застапени секаде во светот поради нивната економичност, функционалност и долготрајност. Исто така ќе биде поставена урбана опрема, ќе бидат поставени 12 клупи, ќе бидат поставени девет корпи за отпадоци и разни други попратни содржини потребни за неговата намена. Ќе бидат уредени неколку пропратни делови на плоштадот со вкупна површина од 1100 метри. Финансиските средства за плоштадот ги набавивме преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и рурален развој во висина од 5 милиони 400 илјади. Паралелно со овие активности, преку Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој во износ од 6 милиони денари, ќе се гради втората фаза од канализационата мрежа во населеното место.